И покрај тоа што единствена сабота во која е предвиден строк после Великата сабота ја означува и тежината на овој ден, бидејќи Господ Исус Христос веќе се наоѓа во гробот и после светата литургија кај нас е обичај да останеме во бдение до исчекувањето на неговото славно и светло воскресение Христово. Што соборниот храм предвидува во вечерните часови, како ќе се дочека таа радосна вест која ќе го означи воскреснувањето на Исус Христос? Во 23 часот и 30 минути започнува полуноќница и после тоа се кружи три пати околу храмот. Доаѓаме пред црквата каде што се објавува светото воскресение, но тоа не значи дека и завршува самото славење, тоа продолжува со влегувањето во светиот храм со паскално утрено богослужение и во продолжение светата архиерејска литургија која ќе трае некаде до 2 часот, по која сите верни што постеле за време на великденските пости ќе се соединат со телото и крвта на Господ Исус Христос, односно Евхаристијата, светата причест.